Лазарополе. Сместено е во областа Мјачија, во јужниот дел на територијата на општината Маврово и Ростуше, на падините на планината Бистра, чиј атар допира до подрачјето на општина Кичево. Селото се наоѓа на високо поле на 1300 метри надморска височина, низ кое поминува Лазарополска река, кога оттаму се пробива кон долината на Маларека. Поради стрмниот дел од долината на Маларека, селото е целосно невидливо. Самата местоположба е многу поволна, а на краевите на полето се наоѓаат и пештери. Ова село е доста специфично, бидејќи во почетокот на 20-тиот век броело над 3000 жители. Настанокот на името Лазарополе се поврзува со легендата која се одржува како предание и вели дека селаните од главино село, бегајки од турците, се сокриле во пештерата Калинадупка, каде ги издала луда Калина, па турците ги задушиле со чад од запален оган. Само некој си Лазар се спасил од пештерата, од која излегол од другата страна во полето, каде основал ново село. Етимолошкото објаснување на името на селото има своји корени во старословенскиот јазик, во кој поимот Лазор означува голем простор, оголен и истребен од шуми, какво што впрочем е и Лазарополе. Лазарополе, како населено место, се појавува за прв пат и тоа во кодикот на манастирот Слепче. Кодикот е книга во која се евидентирале даровите кои што ги добивал манастирот од поединци, меѓу кои имало и луѓе од Лазарополе. Во 2007 година официјално е отворен Калин хотел, во исклучително допадлив стил на старата традиционална мијачка градба, кој успева да создаде амбиент на романтична бајковидност. Хотелот располага со 16 комфорни и вкусно уредени соби. Ова е една од најатрактивните туристички локации на Балканот. Овде може да се ужива во прекрасната природа и фантастичните гледки кои се отвораат на секаде околу Лувац и на најдиректен начин да се запознаете со непроценливото културно-историско богатство, кое представува важен дел од македонското и сеткупното цивилизацијско наследство. Заедно со соседните села Гари, Тресонче, Селце, Росоки, Осој и Могорче го сочинуваат така наречениот Малорекански подрегион, кој ги опфаќа областите по теченијата на реките Маларека, Тресонечка и Гарска река, како и дел од планината Стогово. Thank you.